Радмила Шекеринска, Оливер Спасовски, Кочо Ањушев, Хазби Лика, за кој што чувме дека со месеци не оди на работа, како и Бујар Османи, да се откажат од ова целосно неадекватно, несоодветно зголемување на нивните плати за 8000 денари. Срамота е. Ве повикувам исто така да водите сметка за буџетот, за јавните финансии, за буџетските обврзници, затоа што народот и граѓаните не ве гласале да предлагате заменици директори во сите јавни претпријатија и сите агенции. Господа од власта, вие под 18-та точка имате предлог на закон за измени и дополнување на Законот за основање на Агенција за поттикнување на развојот на земјоделието и го предлагате по скратена постапка. Навистина е срамен предлогот, исто како што е предлогот срамен во кој што сакате да имате секаде нови, нови, нови заменици директори, привилегии и кабинети. Веднаш повлечете ги овие две точки од дневниот ред. Народот и граѓаните го бараат тоа од вас.